Почитувани, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Тетово остро реагира на непревземените и нереализираните активности на актуелната градоначалничка на Обштина Тетово госпоѓа Теута Арифи. Во врска со решавање на дадените ветувања во пресрет на локалните избори, меѓу кои и санација на улицата Гоце Делчев, во која се наоѓаме, која се наоѓа во стариот дел на градот Тетово и се протега од православните гробишта што се позади нас, до мостот на река Пена, која води до местоста Горно Маало. Жителите на оваа улица се уште чекаат на санација на бекатонот и коцките со кој е пополчена улицата, кој пак е толку оштетен и полн со дупки, што треба да сте веле мајстор во слалом за да поминете, а да не го оштетите возилото, а да не зборуваме за опасноста при движењето на самите пешаци. Ова е особено присутно во делот на улицата пред православните гробишта, а знаејќи дека тука поминуваат погребните поворки и поради тоа нивното движење е многу отежнато. Ја повикуваме градоначалничката на општина Тетово, госпоѓа Теута Арифи, веднаш да превземе соодветни активности и мерки за спроведување на дадените ветувања. Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Тетово и советниците во општината Тетово од редовите на ВМРО ДПМН повторно ќе реагираат доколку не биде нешто преземено во врска со ова.